Учесници врвни светски карикатуристи во улога на трагачи по парадокси преку своите дела раскажуваат филмски приказни, пишувајќи нова историја, трагајќи по некои нови парадокси, докажувајќи дека карикатурата е најмоќното оружје на човековиот интелект, а со тоа испиша и една нова историја на фестивалот за хумор и сатира In Vinica Veritas, што пак ни дава за право да кажеме In Caricatura Veritas. Со прогласувањето на победниците од 11-тиот конкурс за карикатура Трагачи по парадокси, синоќ стартуваше фестивалот In Vinica Veritas. Годинава навистина беше една од потешките теми и за наша среќа, навистина сум пресреќен, ние добивме толку квалитетни карикатури од врвни мајстори, односно од оние топ 10 карикатуристи во светот, скоро седум карикатуристи има испратени свои карикатури, и навистина беше задоволство да се прелистуваат, да се гледаат овие карикатури и јас сум сигурен, а и после во разговорот со членовите на жирито, сите тие беа на слатки маки кому да ги дадат овие награди. Жири комисијата во состав Александра Димитрова, уметник од Кочани, Ненад Остелик од Србија и Лејла Алаи од Иран, одлучи втората награда да ја додели на индонезискиот карикатурист Јитет Куштата, а третата награда на Михаил Златковски од Русија. Фестивалот за отворен го прогласи градоначалникот Ивица Димитров, кој рече, со лепезата на културни настани, Виница слободно може да конкурира за град на културата. Ова 11-ти пат по обновувањето на фестивалот In Vinica Veritas или 26-то издание на овој фестивал. И оваа година општина Виница помогна во делот на финансискиот дел за организација, меѓутоа и во делот на човечки ресурси, како и во делот на комисиските оценувања. Меѓутоа, ние продолжуваме и понатаму со низа манифестации кои што и досега општина Виница ги организираше и можам да кажам дека, ќе бидам нескромен да кажам дека општина Виница е можеби град на културата во нашата држава. А јас и препорачувам на сите гости, на сите љубители на хуморот и сатирата да ги посетат сите театарски претстави, сите настани кои што ги организира овој фестивал и се надевам дека нашите граѓани, сограѓани, како и жителите на нашите соседни општини ќе бидат доста задоволни од овој репертоар кој што го нуди токму овој фестивал. Изложбата со 50 карикатури е отворена за сите посетители кои од синоќа редовно ќе го следат репертоарот на театарските претстави кои стартуваа со Сашо Тасевски и стендап комедијата Северно од Македонија, а вечерва гостува театарот од Благоевград со претставата Живот макар и краток, со актерот од Виница Игор Дамјанов, Марадоната.